Hubert. Dedo, suçtun ya zapalya kudyata. Что? Zato što djavolot voni bara toplina, za da go stopi mrazot voni mnite srce. I sega nije nemame dom. A kada ki živeme sega, dedo? Не грижи се, синко. Утре из утрина ќе почнеме да собираме камења. Ќе изградиме нова куќа. А кој савелуеш да ние запалиа куќата? Ние никому не сме му направиле ништо лошо. Кои се? Тоа се луѓе, не луѓе. Истите оние што му ја запалија куќата на татко ни пред стотина години. На дедо му. А што сме им сгрешиле? Им правиме смртен греф. Голем греф затоа што сме овде. Наши. На нашата земја и затоа што стоиме како трн. Они имите алчни очи. Ајде, ајде, синко, дедо, да ми те покрие. Да не ми настинеш. Не, да отспиеш малку. Кој ти утре не чека голема работа. Ајде. А зошто да не нема? Амбициите и претензиите на трите држави, Балкански, тоа е на Србија, Бугарија и Грција, кон Македонија се дамнешни и тие зафаќаат во 19. век. Србија се за први Балкански рат спремала де факто од свог основање. Још од Караѓорѓа, они су хтели да иду према југу, према Скопљу, према старим престоницама, Призрену, Приштини. Без Българската екзархија, без нејното културно-просветно, црковно-училишно дело, изобшто нямаше да съществува македонски въпрос и според мен нямаше да съществува и съвременната македонска нация и македонска държава. А по ти мерја целник историографијас, авто то пио постиризете, ине оти о хорос тис географикис Македонијас, Македонија, дилади ос географики ενότητα, ήταν ένας χώρος στον οποίο η Ελλάδα, ο ελληνισμός,
είχε παραδοσιακά ιστορικά δικαιώματα από την αρχαία Μακεδονία που είχε ένα ξεκάθαρο ελληνικό χαρακτήρα. Χριστιανοί arasında problemler vardır. Bu çok uzun zaman sürmüştür. Balkan Slavlarının milliyetçiliği ortaya çıktıktan sonra Yunanlı unsurla, Helen unsurla Rum Ortodoks Kilisesi arasında bir çatışma ortaya çıkmıştır. Ve milli devletler ortaya çıktıktan sonra Osmanlı İmparatorluğu ile bir çekişme söz konusu. Првата Балканска војна, како една од војните кои што се воделе на тлото на Македонија, е единствено покрената заради територијална распределба на македонското тло. Ваквите политики од 1897 година се на некој начин усогласени со политиката на двете големи сили, Австро-Унгарија и Русија. Балканские народы практически никогда сами не решали свою судьбу. За судьбами балканских народов всегда стояли великие державы. Все великие силы, да их сад не набрајам, овде су покушавале да имају своје играче на терену и да некако предухитре оне друге велике силе. Австрија и Немачка су имале свој проекат, Русија е била заинтересована за svoje interese geopolitičke, kao i Velika Britanija. Наш ми раскажуваше за јунакот што го победил змејот од пештерата. Каде е тој сега? Зошто не го повикаме да дојди и да ги погуби лошите луѓе? Тука е тој синко. Тука е повикање. Повикање да се бори со лошите луѓе. Како се бори? Понекогаш има сабија. Понекогаш пронаоѓа други начини за борба против лошите луѓе, за борба која што трае стотици, стотици години. Како ќе победува без сабија, без пушка и куршумите, да? Гледаш, во на село, од Едерека, турците ги избија сите мажи во селото. Останаа само старци по куќите, баби, дедовци и мајки со дробни дечиња фатени за скут. А како старците и мајките со деца можат да ги победат лошите? Отидоа на другиот крај од селото, таму, крај реката, под онаа голема карпа, го заиграа на истрашното немо оро. И како кому му доаѓеше редо да стане ороводец, со насмевка на лицето, паѓеше во првалијата под него. Osmanlı İmparatorluğu aslında yeni çağlarda kurulan bir imparatorluk. Ve 20. yüzyıl başında Osmanlı İmparatorluğu Balkanlardan çekildi ve bugünkü Avrupa sınırları ortaya çıktı. Bu Balkan Savaşı'ndan sonra olacak. Jako danas imate u turskoj i turkofilskoj historiografiji širom sveta veoma jednu raširenu teoriju, da je bilo super po Turcima do 12. godine, u stvari je surova realnost bila potpuno drugačija. Naime, zulumi turskih vlasti kraj 19. početak 20. veka bili su kao u 16. veku. Уште во 19. век, уште во периодот кога не се ни насетувало распаѓањето на Османската империја, меѓу Грција и Србија имаме склучувано договори, тајни договори, преговори,
кои што се однесувале на поделба на територијите и на Македонија и на Албанија. Θυμίζω ότι η Ελλάδα ήταν το πρώτο εθνικό κράτος το οποίο δημιουργήθηκε στα Βαλκάνια, απέκτησε την ανεξαρτησία του το 1830. Είναι ζεστόκο στα μπορέλα τα ντόβια. Τα αντρεζάω, но ίστο τάκα μόρα τα забележиме дека без навлегувањето, односно интервенцијата на големите европски сили, Русија, Велика Британија и Франција, таа држава немаше да биде создадена. 1870 се формира Бугарската екзархија и Бугарската екзархија како најблиска црква добива властувањето за школи, пење во црквите и почнува воспитување и образование на младите генерации во бугарски дух. Тоа без сомнение беше борба за национално освобождение, защото българите вярваха, че тази война ще донесе освобождението на Македония в нейните естествени граници. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο, αντιδρώντας στην πρωτοβουλία της Βουλγαρικής Εξαρχίας, έστειλε κληρικούς, μητροπολίτες αλλά και απλούς παπάδες σε διάφορες μητροπόλεις, προκειμένου να αναδιοργανώσει την πολιτική του και να εκπονήσει μια πολιτική η οποία θα επανέφερε αυτούς που είχαν αποσκυρτήσει από το Οικουμενικό Πατριαρχείο ξανά στις τάξεις του. Πώς οσδαβάνιατο να γκρίσκατα ντρζαβα, Македонија не била на преден план во надворешната политика на Грција, има логика во тоа. Имено помеѓу Грција и Османлиска Македонија постоела Тесалија. Ти ήταν η μεγάλη ιδέα. Ήταν το εθνικό όραμα της Ελλάδας, του ελληνικού κράτους, για την εδαφική του ολοκλήρωση. После тоа доаѓа до еден голем пресврт во Грција. Интелектуалците веќе во главно ја етаблираат античка Македонија како делот грчкото минато. Но за жал овде ја вплеткале црквата како главен, да речеме, фактор во вршењето на таа елинизација или чистење етничко на македонците. О митрополитис германос Караваγγέλης ήταν ένας από τους μητροπολίτες που στάλθηκαν στις αρχές του 20ου αιώνα από το Οικουμενικό Πατριαρχείο ακριβώς για να προωθήσουν την πολιτική του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Το ετάμου πράτεν за τα δέλουβα να τέρενο, επειδή έχει σμέταλα δεκα ποζιτσίατα να πατριαρχίατα ζαγρόζενα. Ήταν ένας από τους αρκετούς μητροπολίτες που στάλθηκαν με συγκεκριμένη αποστολή. По турском систему, онога чија е црква, у статистиката се води као народ те цркве. Кирисени де кенди тескилати вардир. Ве бу садеќе дин исидери дејлдир, месе мали исидери јапарлар, мариф исидери јапарлар. Панице е спремен. Сега е наш играч, а? Се колне и моли да му биде простено. Добро. Знае за Даев. Дека му наредивме сам да си ја каже смртната присуда. Не знае. Добро. Земи го и донеси го горе, ајде. Панице, ја не те бара. Ајде пред мене.
Играта е следна. Од денес ти си мој човек. И ке го правиш она, што јас ке го побарам од тебе. Ке ги слушаш и ке ги почитуваш само моите наредби. Ако сакаш да живееш. Јасно? Сега, ќе одиш кај тој што те прати да ме убиеш. Ќе одиш кај Сарафов и ќе го убиеш. Немој да те колнел Господ и да не го направиш тоа. Нема место на светот каде што нема да те пронајдам. А кога ќе те пронајдам, последните зборови ќе ти бидат молитви кон Бога. Зашто побрзгу да те убијам. Јасно? Ке се вратиш и ке се однесуваш како ништо да не се случило. Тој мора да знае дека си се уште негов човек, негов атентатор. Еднаш ти простив. Втор пат. Разбираш? Разбирам. Сарафов во првите времења помагаше доста на Централниот комитет со финансиски средства, вооружување и слично, но во тој период покажуваше интерес да завладее со организацијата. И Сарафов, и Сандански се силно воливи личности со многу изявено его. Сарафов станува врховист од послевостанието 905 година. Инаку, кај Сарафов функционира нешто друго. Една страшна похлепа по пари. Няма място в Македонија за двама такива властолюбиви дејци. Едини од двамата требаше да биде елиминиран. Корупцијата во ВМРО ја воведе Сарафов. Сарафисти како борбена фракција во ВМРО, која што го слушаш Сарафова, а не официалните комитети, ја воведе Сарафов, но 905 година, кога беше веќе осуден на смрт од два револуционерни комитети и кога му беше само простено амнестиран на Рилскиот конгрес, бидејќи обшта амнестија стана за да не се распадне во тој момент организацијата, а инаку смртните пресуди му беа искажани затоа што ја воведе српската четничка пропаганда на македонски терен со свои сили. Добар дан. Јас сам Василије Трбич и имам састанак со генерал Атанацковиќем. Сачекај мал. Уджите. Добар дан, господин генерал. Тражи вас неки Василија Трбич. Пусти га. Нека уче. Разумен, господин генерал. Уѓи. Слободно.
Izvoli, Vasilije. Sedi. Zahvaljujem, gospodine generale. Slušaj, Vasilije. Mene lično zanima šta se desilo tamo na Hilandaru. Koji si ti razlog imao da pobiješ monahe? Ja sam se zakleo na Božju istinu i čast krsta pravoslavnog, gospodine generale. Ali ne dam da mi bilo ko pljuje na moje poreklo, na Srbiju i srpstvo. Možda je tako. Ali ljudi te mrze. A čuo sam i da te crkva progoni. Ti si za ovaj narod ubica, Vasilije. Nema života za tebe više ovde. Znam, gospodine generale. I svjestan sam toga. Zato sam i kod vas došao. U Beogradu sam se susreo sa gospodinom Glodovćem. On me je uputio kod vas i rekao mi da samo vi možete pomoći. Da me uputite u državne službe i da mi zadatke date. Istina, meni druge nema nego da vaš sluga budem pokorni. Ne treba ti da budeš moj sluga. Ti ćeš, Vasilije, biti sluga srpskoj zemlji i srpskom narodu. Ti si lep, mlad, snažan si, pametan. I što je još interesantnije, ti imaš dara da privučeš ljude oko sebe. Zato ćeš ti iz ovih stopa sad poći u staru Srbiju. Da okupiš tamo ljude i da braniš srpsku čast i srpski obraz. Mi smo tamo poslali vojvodu Aleksića. Dali smo mu ljude, oružje, ali nažalost, Turci su ih presreli, poubijali su ih sve. Sve do jednoga su zaklali. Zato ćeš ti sad, Vasilije, poći u Velesu. U staru Srbiju. Da upoznaš tamo ljude. Da ih okupiš. I da braniš Srbe od Turaka i od Bugara. Imaćeš sve što poželiš. Tvoj zadatak je samo da budeš srpski junak. I kao što sam ti već rekao, da braniš srpsku čast i obraz. Idem još danas, gospodine generale. I zahvaljujem na ukazanom poverenju. Obećavam, veoma brzo ćete biti zadovoljni sa mnom. Nadam se. Idi sad sa srećom. Neka Bog bude s tobom. I nek te čuva. Ko drži Vardarsku dolinu, on vlada Balkan. Vo Srbija dođe do suzdavanja na jedan termin stara Srbija. Srbija je bila uvek tradicionalno sumnjičava prema bugarskim konačnim namerama i zato je odbijala bugarski predlog. Kada su nudili Turskoj, jeli, da se da kao celini Makedonije specijalni autonomni status. Bugarska to je oficijalna politika. Подкрепеше автономията на Македония така както и революционното движение. Ара, στη διάρκεια του πρώτου παγκοσμίου, του πρώτου και του δευτέρου βαλκανικού πολέμου, το μήλο της Έριδος ήταν μεγάλο για την Ελλάδα. Ήταν η περιοχή της γεωγραφικής, της μίζωνος γεωγραφικής Μακεδονίας. Νίτο Μπουγάρια σάκασε ζαράδι Μακεδονία, αυτονόμια δήμα Μακεδονία, νίτο Σρμπία
ја сакаше македонската автономија, нито Грција сака делови и секој сакаше што поголем дел од Македонија. И сматрало се да е за Србија од круцијална важност да има граница со Грчко. Знаете, Србија е била земја без излаза на море, landlocked. Никола Пашић, кој е веќе 892. Био делатни политичар, истура ту паролу Балкан балканским народима и апелује на грчку страну да, када говоре о будућности тог простора, да се ипак иде до оних граница где је претежан етнос. Да се не иде, другим речима, онолико колико црква захвата. Пашић је био спреман на арбитражу руског цара, која је могла да донесе да један већи део Македоније, ако цар тако одлучи, оде у Бугарску. Кога Бугарите нудат да се направи една линија, Венизелос, грчкиот премиер, тврди дека не. Кој што освои таа територија да ја доби, за тоа за конечната гранична линија ќе се договориме по завршувањето на војните суди. Поделили су такозвани неспорне просторе, а у случају победе Савезника могло би се преговарати о српском делу који би негде ориентациона ишо од Криве Паланке Велеса на Охрид. Болгари и македонци и сербы хотели сегодня освободиться, а, допустим, Россия их придерживала, говорила, подождите завтра или послезавтра, мы еще не решили свои вопросы с Австрией или Турцией. Но и сръбите не запали, а селото, дедо. И не само тоа, синко. Не го тормозеа народот. И ги силуваа жените. Не ги подкупија војводите. И уште долго ќе горат овие села додека сме на оваа земја. За нив, ние сме плотот кој што ги дели од кралевите цар Душан, Дејановичи, Мрњавчевичи, Караѓорѓевичи, кои што владеа со оваа земја пред многу векови. За нив, тоа е аманет од српската војска, оставен како прокоба низ вековите и во вековите. Србија имала своје претензије увек исте, оне су основане на историјским разлозима, јел да, сви српски манастири у којима су портрети цара Душана и последњих владара из династије Неманјића, Краљевића Марка, Мрњавчевића, сви су се они налазили на територији данашње Македоније. Македонија воопшто не била сметана како територија која што им пречела или би им пречела во оној момент кога би дошло до распаѓање на Османската империја. Врло е занимљиво, Србија не имала никакав писани споразум со Грчко. Измеѓу Срба и Грка увек постоело јадно, како да кажем, компатибилно разумевање, где није било никаквих спорова. Од тому дошла и потребата пред Балканските војни да се седне и со бугарската страна, односно бугарските политичари и со нив во еден даден момент да се договори што и кој дел од Македонија кому би припаднал. Каде избио први Балкански рат, српски и грчки трупе су се среле код Флорине и рекли су ево овде где смо се срели, ту е граница. Така што сите тие големи проблеми кои што излегле меѓу до вчерашните договарачи, се поголем предизвик не само за првата, туку и за втората Балканска војна. Така да е ту вођена една борба, значи осим те етничке измешаности, имали сте борбу пропаганди националних и националистичких, српске, бугарске, грчке. Има ли уште многу до куќата на котета, пријателе? Во ваше процесно се стигнал. Ова е куќата на коте во водата.
Дојдов да го видам кој е војводата. Добре дојде во мојот дом, Свети Владико. Повели. И? Кој е добро кај мене, Владико? Никакво добро, Котер. Ти си разумен човек. Дојдов да поразговараме. Ти имаш влијание во овој крај, а јас многу проблеми. Па мислев да ми помогнеш да ме остават на раа да си работам Божјата работа. Кажи си ја маката, Владико. Вие сте грци, коти уште од времето на Александар Велики. Но поминаа Словените, ви словенизираа. Вашиот излет е грчки. И земјата што е газите е грчка. Затоа сведочат и спомениците што се наоѓаат во неа. И тие се грчки. И монетите што ги наоѓаме се грчки, и записите се грчки. Не разбирам, зошто ми го кажуваш сето ова мене? Ти си умен човекоте. Тебе луѓето те ценат и почитуваат. А имаш и одбор дружина. Се млади момчиња кој од кој е појунак. Па мислев да ме чуваш од Чакаларов и неговите зверови. Не бива таа работа, Владико. Не можам против своите. Заедно јадевме и пиевме. Не можам да кренам рака на браќа. И да сакам, не можам. Не била таа работа, Владико. Сите ние сме браќа, Коте. Секој на свој начин. Овде има 50 златни лири. А ќе има и уште. Само направи ми ја таа добрина, Коте. Не знам. Парите си са пари, ама образки нема. Од тебе ко те барам, во недела во Загоричани да ми бидеш придружба со твоите луѓе. Јас ке дојдам со капетан Вардас и неговите луѓе. Не очекувам ништо да се случи. Само да ми биде дозволено да си ја работам Божјата работа како што Бог заповеда. А за возврат, Коте, ќе ти ги школувам трите деца во Атина. Ќе ја предадеш и другата чета. О,
καπετάν Κότας είναι μία από τις πιο χαρακτηριστικές μορφές σλαβόφωνων αγωνιστών που εντάχθηκαν στο πάνθεον της ελληνικής ιστορίας. Από την σκοπιά της ελληνικής ιστοριογραφίας θεωρείται ήρωας. Ποτέ μιλάει τον φωτούς. Првично Билајдотин, па член на македонската револуционерна организација, а таму се однесувал како Ајдот, значи не во согласност со принципите на организацијата, сите знаеме дека Коте бил амнестиран од страна на Гоце Делчев и токму тоа негово однесување и недоразбирање со организацијата Карамангелиц го користи за да го прифати на своја, односно на страна на грчката страна, страна на патриаршијата. Капетан Котас ήταν ένας από αυτούς που αρχικά εξυπηρετούσε τα συμφέροντα της Βουλγαρίας στον χώρο της Δυτικής Μακεδονίας και στη συνέχεια εντάχθηκε στο ελληνικό στρατόπεδο. Δεν ήταν ο μόνος, ίσως είναι ο πιο εμβληματικός. Γκρίτσιτε σφάκια τα κανέβαζα τα τόπια σε όλα Μακεδονία. Ένα στάβον εθνίσκιο σώστα να ανασελνία το не им одговара. И тогаш решават една линија која што ќе почнува до Христското езеро преку Крушево, вливот на реката Црна во Вардар, на пола пат помеѓу Радовиш и Струмица, што завршува кон Неврокоп, да ја прикажат како линија на Античка Македонија, и тоа е вистинска Македонија која што треба да влезе во склопот на идната проширена грчка држава. Тавтохорна, омос, ехуме ке тин апостоли еноплон антарктикон омадон από τις τρεις χώρες, οι οποίες συγκρούονταν σε Οθωμανικό έδαφος, αλλά συγκρούονταν πολύ σκληρά μεταξύ τους, απειλούσαν ανθρώπους, εξαγόραζαν ανθρώπους. Είχαμε ένα είδος κανονικού ανταρκτικού πολέμου, όπου κάθε μέθοδος για να αποκτήσουν πληθυσμούς, είτε με τη θέλησή τους, είτε με τη βία, γινόταν εδεκτός. Господа, само заради него овде со нас не седи Гоце, а и многу други наши другари, линденци. Сарафов е директно одговорен за оној срам во Крушево и за распадот на организацијата после восстанието. Така е, Ѓорче. Тој курвар само на пари му е мут. Ништо друго не го интересира. Ни самиот не е свесен колку шампан има испиено наоколу. А што правиме ние? Ние покажуваме разбирање. Епа, Герчиков, кој ги финансира неговите чети кои што крстарат низ Македонија? Кој има добро средство? Господата сами си одредуваат давачки, сами си ги собираат парите и самите си ги трошат. Каква организација? Вака ќе го браниме делото? Вака ќе се бориме за слободата на Македонија? Париз, Лондон, Женева, Монте Карло, дури и во Виена, виенските коцкари детално ме информираа за светата борба. За делото и слободата на Македонија. Господа, со Сарафов бевме во Лондон и имавме средба со невинни банкари. Сарафов им побара 3 милиони фунти. 3 милиони фунти за слободата на Македонија. А за возврат им го понуди Охридското езеро на 100 години. Герджиков, ако му даде за право да ја продава Македонија, а? Добро, може не донесе директно пари, ама барем се уште можеме да ги слушниме лондонските дами како квичат под свилените чаршави кои што се уште мирисаат на скапиот парфем на Бохис Сахафов. Значи, додека јас се залагав за децентрализација на организацијата, за такви како него да не дојдат, вие, господа, сите молчевте. Пере, мислам Димо. Дека... Димо, да. Никој не седи на два стола. Никој. Или организацијата и делото, или бугарскиот двор. Ако тој некој сака да седи на тие два стола, ние со задоволство ќе му го тргнеме едниот. Или двата. А ти, Јане? А што мислиш ти за тоа? Ние
Ние водиме борба против врховистите за тоа што сакаат да ја подчинат организацијата, да ја стават во служба на бугарскиот дворец. Тоа се луѓе кои што дале заклетва пред бугарскиот княз и бугарската држава. И како такви, не се ништо повеќе од обични послушни слуги. А ние не сакаме да ја замениме турската империја, турскиот султан со други такви пан. Па ни со бугарската држава и бугарскиот княз. Ние сакаме Македонија да биде автономна, самостојна, независна. Македонија на македонците. Тие бараат слободата на Македонија како етапа за нови идни присоединување и освојување, а ние бараме како основна крајна цел. Ете во тоа е големата разлика помеѓу нас, внатрешните и врховистите. Тодор си ја знае работата. Во Бугарија се процени дека суштински било македонското движење бугарско движење и дека ВМРО мора да има стални врски со бугарската армија и да ја слуша бугарската армија, а централистите воопшто не беа подготвени на тоа. Во онази епоха, на границата на 19 и 20 век, тя е най-могъщата обществено-политическа организация в страната. Наборява близо 60 000 души. Централистите ја создадоа ВМРО на внатрешна македонска почва наспроти тиранскиот режим на Турција и они беа внатрешно-македонско движење. Врховистите беа бугарско движење или продолжена рака на бугарската политика кон Македонија. Кад пажливије гледате рад ВМРО, она е увек штитила само бугарски интерес. ВМРО не трпи на почвата на Македонија друго движење, друга политичка организација со исти цели. ВМРО не е партија. Знаете, кад ВМРО тражи аутономија Македонија, они тражи аутономија Македонија не да би Македонија била нешто посебно, него да Македонија постане аутономна да би сутра у следечој фази била абсорбована у Бугарску. Ја ВМРО видим као бугарашку, пробугарску организацију. Имате толково влијани и толкова потреба на бугарските политички кругови да стават капа над ВМРО. Тоа е период кога ВМРО има страшни внатрешни потреси. Од гледна точка на тоа што финансиски се исцрпени, бугарската влада е широко ограда и кон идејата Македонија да се спои со бугарската држава. Изворен еден документ во македонски глас 1913 година е објавено дека македонците со своја крв влегоа во борбата за ослободување на Србија, на Грција, на Бугарија, во востанијата. Со учество во тие војни, тие си ја обезбедија страната на војувачите. Значи, сме војувачи. Не можеме ние во основните акти на Македонската револуционерна организација да најдеме еден член кај што се говори дека создавањето на автономна Македонија прва фаза кон обединување со Бугарија. Архисе на диафоропијте една комади ти СМО стис архес του 20ου αιώνα, γύρω στο 1906-1907, ήταν μια ομάδα αριστερών ιδεολόγων με επικεφαλής τον Γιάννε Σαντάνσκι. Αυτή είναι μια ιστορία η οποία είχε ένα αριστερό πρόσημο όσον αφορά τον προσανατολισμό, γιατί το σύνθημα της ΕΜΕΟ μέχρι τότε ήταν αυτονομία της Μακεδονίας. Αυτονομία της Μακεδονίας όμως ως πρώτο βήμα για την ενσωμάτωση στη Βουλγαρία. Αυτό ήταν το οποίο έλεγαν.
Да се разбереме, грците никогаш во минатото и денес не гледаат на македонската революционерна организација или на ВМРО како на македонска организација, туку и како на бугарска организација. Дури многу често ги мешаат Врховниот македонски комитет со внатрешната македонска револуционерна организација, ги представуваат како една иста работа и како двете организации да имаат иста цел. Е, па Тодоре, нека ти е среќен патот и ме знаеш кој сум, кој стои позади мене и позади нас. Бугарскиот двор е нашата најголема поддршка. Ние ќе ти дадем оружје и пари, а ти имаш војска што чека на твоја заповед. Само најди погоден момент за да го ликвидираш Јане Сандански. Ќе дадам се од себе да го ликвидирам. Те чекаме со добри вести. Господо! Само уште едно прашање! Појави таа македонска револуционерна организација, добар дел од населението ја прифаќа идејата на организацијата за автономија на Македонија. Кога гледаме на прв план, може да се каже дека тоа одговарало на Бугарија. Меѓутоа, кога длабоко ќе навлеземе во анализи и на документите и на настаните и на судирите, забележуваме дека една автономна Македонија, како што се замислувало страна на македонските деци, не одговара на Бугарија. На Грција уште помал. Не можеме да спомнеме ВМРО, а да не се растрепери срцето на македонецот во смисла колкави жртви се дадени во името на ВМРО во сите периоди за кои што зборуваме од историскиот развој на македонскиот народ. Фенете омошо ти апо до 1906 ке мета, мија аристери птерига ти СМО ке наергаште прос мија јафоретики катевниси. Авти катевниси кинигиθηκε пара полу апо тους Булгарους Εθνικιστές. Ενισχύθηκε στη διάρκεια του Μεσοπολέμου, όπου είχαμε και ξεκαθάρισμα λογαριασμών, δολοφονίες ηγετικών στελεχών στο εσωτερικό της ΕΜΕΟ. Βιέ, значите καγιά, νέματε ΒΜΡΟ, ο Σλοϊράτ. Но остана като една легенда и е част от историята поне на две страни, на България и на Македония. А документите са именно онези градивни елементи, с които ние историците възстановяваме историята. Ти доаѓаат гости, Владико? Со Господ напред. Кој ли доаѓа да ме види? Колот е од Руља, својан четник. Што ли сега пак тоа куче предавничко сега? Пуштете го, нека влезе! Коте, јунак на грчката вистина и мој побратим. Да ти се многу години, свети Владико. Спавај ти, Коте. Какво добро те донесе кај мене? Скапоцен украс ти носам. Да ти ја краси оградата на Авлијава. Што е тоа што толку ке ми израдува, Коте, побратиме? Подарок. Ова е главата на Лазо од Дамбени. А ако даде Бог, ќе ти донесам уште две да стојат на колес до неговата. Едната на бесното куче Чакаларов, другата на војводата Пандо, ако даде Бог. Јунак си, Коте. Најунак. Закачете ја пред порти. Нека гледаат екзархистите и нека се плашат. Приближи се, Коте. Рака да ми целиваш и наградата да си ја земеш. Тоа кога Коте ја завршил својата работа, бидејќи во текот на Линдеското востание, не се покажал премногу поволен за грчките интереси, тој постепено ќе биде напуштен и на крај дури ќе биде и оставен, на цедло ќе биде и уапсен. Капетан Кота си на мја тетја периптоси, опиош телика
Βρέθηκε, φυλακίστηκε μετά από ενέργειες του Καραβαγγέλη, ο οποίος τον υποπτευόταν στις φυλακές του μοναστηρίου και τελικά απαγχωνίστηκε από τους Τούρκους. Продолжила, значи, пропагандата и понатаму и почнува да се менуваат, се разбира имињата, македонските топоними и на селата, и на реките, и на планините, на врвовите и така натаму. Се менуваат имињата на народот, на луѓето. Забранете подоцна и јазикот македонски воопшто да се говори. Излези бе, Петко, брате! Излези бе, племето твое гркоманско, да ти го ебам! Ке излезам, брате! Ке излезам и ке ти ја пресечам главата! Исто како што му ја пресековме и на Лазо Дъмбени, на твојот војвода, на твојот учител посерко! Мамичето твое бугарско! Зошто бе? Зошто ја предаде нашата чета на турците, бе? Само јас останав жив, племето твое! Да ти јебам стопанката! Не знам како, не те убија, ама јас ке ти решам! Нема милост за тебе, веќе, брате! Нема милост! Исти си како коте од рулја! Оди си во Бугарија! Ова е грчко село! И грчка земја! Ама, господин, ама, ти се бога, милот, немојте да спасите. Зошто тако цугун направи, Петко? А? Зошто тако цугун? Не ти беше ли доволна крвта што испивте кога го захвавте Лазо Боб Трајко? Остави ми го мене. Бега, бе! Тоа е мој. Тоа е мој. Помагај, татко. Татко, помагај. Василий и Ташо. Сака да ме заколат. Кажи со странците, кажувај! Ке ме убија тука во дворот! Помагај, татко! Татко, помагај! Кажувај, каде го ти? Не можам да ти помагам, синко. Вчера сестра ти на раце ми умре. Си ја предал на турците. Уште истата ноќ си го накодушил брата ти. Не можам да ти помогнам. Таква е. Судвината на кодошите, синко. И тебе ќе те прежали, татко. Поимот националност во рамките на Турската империја е поврзан со црквата, не е поврзан со јазикот, ниту пак, да речеме, е поврзан со етносот.
туку кој оди во која црква, тој е или грк, или бугарин, или србин. И на тој начин во Македонија се создадува три нации. Бидејќи нашите предци во тој период нема проблем со турците или муслиманските албанци, туку има проблем со оние што се православни, во чију што училиште иде без разлика дали беа грчки, бугарски или српски, преку тие училиште се ширеше таа национална свест. Во Македонија, за жал, знаеме многу фамилии, многу семејства, каде што едниот брат е бугарин, другиот србин, трете е грк. Хаджи Трајко, еден од скопските правенци, кој што е еден од главните донатори за црквата Богородица, угледен во многу истражување вклучен, имал три сина. Едниот го дава во грчко училиште, другиот во српско, третиот во бугарско. Едниот се рачуна како грк, другиот како србин, третиот како бугарин, а тој ги дава како родител за било кој да биде тогаш доминантен во однос на овие фракции, да им помага на другите браќи. Секој македонец кој што ќе исполел било каков ангажман во одредена пропаганда, да речеме еве конкретно во српската, тој бил богато наградуван. Значи тоа не било за џабе. Тоа некој требало да го одработи. Го одработувале на тој начин што ги чистеле сите оние што размислувале поинаку од колку тие. Сите бирамте се ми тевле тилдери спизаман. Gene aynı şekilde Ortodokslar genellikle Osmanlı tebası olan milletler oldukları için o konuda mesela Katolik dünyayla olduğu tipte bir çatışma, gerilim yoktur Ortodokslarla Müslümanlar arasında. Na toj plan Turcija работи засилено да ги умножи разликите, па дозволува влашка црква за влашката национално за да ја издели, па протестантска црква, па католичка црква и како што зборуваат турските извори, Турција истроши големи средства и прати голем број на мисионери за да можат да го раздвојат и спротистават населението во Македонија во секој пункт каде што може да го спротистават. Меѓутоа, сега преоѓаме на една голема сила која што паралелно стимулирајќи ја Турција во оваа насока да делува, спроведува една долгорочна своја политика и станува збор за царска Русија. Потпишувањето на Букурешкиот договор е направено со силни притисоци од страна на некој што можел да ги направи. Во конкретниот случај тоа се големите сили, односно најекспонирани во однос на балканските политики Австро-Унгарија и Русија. Действительно, национальное самосознание македонцев в то время было еще не на уровне создания самостоятельного македонского государства. Для этого и сил-то не было. Одно, что было ветено со основанием на бугарската екзархия, чим се даде слобода на македонците да можат да се обнова турцијската архиепископија, што не се случило, обратно, бугарската екзархия тогаш зацртала други правила, така што почнала да врши пак таа асимилација на македонскиот народ, точно преку својата црква Бугарската екзархија. Бугарската екзархија, след руско-турската освоителна војна, след Берлинския конгрес, разви голяма дейност и в Македонија, и в Одринска Тракия, успя да възстанови својата структура, създаде една система от училища, и други културни институции. Русија е главна за воведување на српската патриаршија во Македонија во османскиот период, во турско време, затоа што Русија имаше одлучено Македонија да се дели, имаше проценето дека Македонија не може да создади одржлива држава, заради тоа што трите балкански народи се насочени на поделба и само чекат погоден момент да ја истера Турција и да ја распокинат Македонија.
E pa, Jovane, general Atanacković je mene sada poslao da ovo rešavam. Vidim, ti si sakupio ljude. Ko je? Ljude. A jesi ti spreman? Spreman. Nadam se. Da vidimo. Mala, Titi. Kako se ti zoveš? Kako se ti zoveš? Kako se zoveš? Evdokija Vaskova. Evdokija? Evdokija? Znaš ti da budeš Evdokija, ti možeš da si samo Evdokija Vasković. Evdokija! Šta si ti, Evdokija? Šta si ti? Si ti Turkinja? Pa možda Lajnja? Ha? Nisi možda Bolgarka? Ha? Šta si ti? Si možda Srpkinja? Kaži, Evdokija. Šta si ti? Naši sme, gospodine. Naš? Koji su to vaši? Risijani. Risijani, mamu vam je vam stoko nepismena, glupa. Mamu ti jebem bolgarsku. Ko je Risijani? Šta vam je? Kaži li to? Kako se zoveš? Mitra Vaskov. Mitra Vaskov. Ovdje je Mitra, ovo je Mitra. Ti možda budeš samo Mitar Vasković! Nemoj da te kasne zmija da kažeš nešto drugo i da zaboraviš. Jasno? Jasno, Jovane. Jasno. Ja sad ponavljaj. Ajde, Mitar Vasković! Mitar Vasković, ajde. Šta si ti? Mitar Vasković, da čujem. Mitre Vaskov. Mitar Vasković. Mitar Vasković! Mitre Vaskov. Sada čujem. Kako? Mitar? Mitre, on je Mitre. Ovo je Mitre. Mitar Vasković, ajde da čujem. Mitar Vasković. Ponavljaj. Prosti mi, Evdokija. Mitre Vaskov. Mitar Vasković. Mitar! Mitre Vaskov. Mitre Vaskov, Jovane! Kuće, predavničko. Mitre! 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 Mamo vam jebem, Bugaraši! Bugaraši! Mamo vam jebem, Bugaraši! Pizda vam materna Bugarska! Ja sam vas zato oslobađao od
бугарских четников, от Шиптара! Зато се борио, да не знате ко сте, шта сте, а? Старе, че да убием, убием и обесим свакок, ко макар и размишле на тај важни страни, бугарски јазик, јасно? Изпирва, че те ово за... Измие ти. Заслужио си. Проклет си! Проклет! Ja se sledeće, sledeće! Јован Бабунски е роден македонец во Велешко село, кој што чисто брат и внук во 1905 година се убиени од членови на ВМРО и кој што од тој момент веќе е прекршен србин. Јован Бабунски е велики јунак кој се борио за слободу Македонија, за српски интереси у Македонија. Јован Станојковиќ Бабунски. Ние имаме сосем поинаков поглед и преглед не на настаните, туку на ефектите од тие војувања. Понавлям, тој био најпопуларниот рат у српској историја. Ако ефектот е убиство, палење на села, значи зборуваме ние за екзодуси. Naravno da su menjana prezimena, to nije samo čista asimilacija, ali je bilo i asimilacija, naravno. Во документите кажу дека ова население треба, за да може да се србизира, да му донесеме колонист, да го смешаме со српското население кое што од нас, значи, ќе биде богато наградено со домови, кои што ќе ги исчистиме од македонци, кои што повторно ќе ги откорнеме од коренјата и ќе ги однесеме на друго место, и ние тука ќе населиме Срби. Наравно да е таа администрација Пашичева била негативна, тоа ќе во сваки историчар у Београду речи, тоа што не е спорен. Тоа е сад друга врста грешке, али е партиска држава тада била све и луѓи су сматрали да ако не намире своје страначки кадрове, да овај ќе нивната власт бити угрожена. Уостало погледајте данас у Србија и Македонија како функционише власт, па ќе видите да чим некој се дограби власт и одма именува своје луѓе страначки на све најважније државне и привредне и управни функции. Кумановската битка е еден од моментите кои што за српската историографија или за српскиот народ е свет момент. Исто како што кога ќе го спомнете Тиквешкото востание или Охридско-Деварското востание, не е свет момент за српската историографија или српскиот народ. Меѓутоа е свет момент за албанскиот и за македонскиот народ. Али знам да су били велики устанци кои координирала Софија. Зашто ви то зовете македонским устанцем? То било против локални власти. Ако е било то, могуће. Сигурно е да е војска ту или полиција да е брутално реаговала и исто би данас урадила и радила и у Америци. Добар ден. Имате убаво грозје. Може да се проба? Вашиот јунак. Еве ви ја главата на бесното куче Чакаларов. Губивме горе на Белкамен. Не сакаше да се предаде кучето,
Ајде, селани, соберете се. Дојдете поблизу! Да ја видите ова убава глава. А, бабо, што ќе речеш? Го гледаш ова што го држам во ракава? Тоа е главата на вашиот сакан заштитник. Како беше оно што го пеете во песната? Чакаларов пушка не го бие, не го сабја, не го сече, така? А? Е, па не било така! Се најде саблја што ја пресечи неговата глава. Денехи Чакаларов! Денехи Македонија! Ко нема Чакаларов, ја нема Македонија! Не се сеира. Не ставај сол на раната. Не плакај во очи на рајата. Она што е за тебе мртва глава, за нас е живо семе. И таа глава што ќе ја закопаш во некоја дупка, ќе израсти како семе. И од тоа семе ќе израстат нови и нови јунаци. Еха, глава, мислиш дека ја носиш таа бушова глава, го нема Чакаларов? Македонија е полна со чакаларовци, кој од кој побушав. Фиге подо! Тоа, видете, тоа е еуфорија. Значи, во време кога тоа се случува, грчката војска е победничка војска и тоа е една еуфорија затоа што, видите, го нема Чакаларов, го нема, ја нема Македонија, тоа е намената, главата е намената за македонците. Демек, ние ве победивме. О, Васил Чакаларов итан една од та пјо ишкира стелехи тис МО, тис ВМРО стин периохи тис Касторијас. Ήταν ένας άνθρωπος που ήταν υπεύθυνος για πάρα πολλές δολοφονίες Ελλήνων και Ελληνόφωνων και Σλαβόφωνων στην περιοχή της Καστοριάς. Πολύ πιο ιδεολόγος ήταν, ας το πω, ο Λάζο Ποπτράικοφ, ο οποίος τα ίδια χρόνια, την ίδια περιοχή, έδρασε στην περιοχή της Καστοριάς, σκοτώθηκε. Знаеш, ако понекогаш таа борба била крвава и завршувала на наша штета, не треба да ја премолчуваме. Тоа сме ние. Ние сме запалените гвадалкивири, во воздух дигнатите отомански банки. Ние сме 10 дена Крушевска република, ние сме сардисаните параловци. Ние сме Јане Сандански, Христо Чернопеев. Ние сме тие кои што ја грабна Мистаон. Ние сме виспрените емигранти кои што во Софија се убивавне меѓу себе, за себе и за други. Ние сме и Чуповски, и Мисирков. Ние сме тие кои што мислевме дека сме и секогаш осознававме дека треба да бидеме тоа што сме. Ние сме тие кои што убивавме премиери, кралеви. Ние сме тие кои што во две балкански војни, по три различни униформи, успевавме да се победиме себе си. И во Букурешт, 1913 година.
да си подпишеме ново робство. Во историјата на македонскиот народ биле нацртани премногу карти. Во ниту една карта тој не е искасапен толку колку што било во Букурешт. Фактот што и ден денес тие територии кои што тогаш биле касапени останале во територијата на денес европски држави зборува за немањето слух на истите тие играчи денес да ја кројат судбината на македонскиот народ. Јунанистан, Македонија исмини биле танамак истемеде доорудан доорија. Биз Македонија узерендеки кимник тартисмаларна катилмиорз и бунари цитти булмиорз. Македонија бир антитет. Данас сам скептичан зато што се боим да су неки делови Балкана, да на њима још нису завршене те исцртавање тих геополитичких карета. Па би требало да има покајание, но тука за да има покајание, прво треба да имате во денешно време висока свест кај одделни архиереи на соседните цркви, дека направиле грешка. Ако и денеска некои архиереи од соседните цркви се со истата идеја и пропаганда, вие не можете да очекувате дека тој ќе се покае, кога тоа истото тој го прави денеска. Историски расправе треба да се воде и они ќе се водите. Увек ќе бити и националиста, екстремиста, едностраних, ускогрудих. Тоа е у лјудској природи. Али било би добро да наши политичари понуди ову алтернативу коју сам поменуо. Кажем, една Балканска федерација од Румуније до Грчке и од Словенија до Албанија, па да пробамо нешто на нови начин. Мислам дека народите се свесни дека помирувањето е најдобра перспектива за сите три народи, бидејќи општата перспектива е Европска Унија, НАТО сојуз со добри пријателски односи со Русија и така натаму, и дека сепак треба да се надмени времето на расцепот и на спротивствувањето. Но не се подготвени да ја признат реалноста Република Македонија докрај. Ала преби να προσπαθήσουμε και να προσπαθήσουμε ειλικρινά. Αν δεν το θέλουμε και αν θέλουμε να κερδίζουμε μόνο ψήφους, ωραία. Δεν θα κάνουμε τίποτε. Και αυτά που γυρίζουμε σήμερα σε ντοκιμαντέρ μπορεί να τα ξαναδούμε, αλλά τότε θα είναι αργά. Ρεσέπτοτε μνόγο εδνοστάβεν, μεγιούτε μνόγο τέσκο εισβολίβ. Ναι, признавање на правото на другиот да се чувствува таков каков што е. И само от нас, и од нашите политици, които в крајна сметка ние като граждани избираме, зависи дали ще продолжим да бъдем извор на противоречие и на кризи, или пък ще дойде време, когато европейците ще се учат от съжителството и от политическата култура на балканските народи. Сестро, одо! Добро, што е сега работата? Што е сега работата, сестро? Ја не те молам, не одо. Остани дома, одмори се малку. Тама морам да одам. Кажав дека ќе дојдам, ветив дека ќе се појавам. Хајде. Сонував нешто многу чудно, многу страшно. Те молам, послушај ме само овој пат, те молам, не оди. Добро, добро. Добро, какви се овие муабети? Какви се овие соништа? Морам да одам до Неврокоп. Бргу ќе се вратам. Митре, ајде! Thank you.
родители умра, дедо. Не, синка. Поживи се от кога и да било. Ете, доживея и аз да ти разкажувам за нив. Така, тие со смртта се ослободи од робството и со смртта побегна од заборавот.